With a shriek, birds flee across the black sky. People are silent. My blood aches from waiting. Verne, casat muit. Aire. Breme. Todo hecho, verne. Zachikire. Na širok nuove tičine je ravnoprave. Полека ведете. Е, времето никога ще си умира, а и клубът не е търкалец. Сакав и аз како тебе, Кириле, да си вземам завет на молчин. Ама оваа Божия убавина морам да ја споделам со зборови. Благословен Христос Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Тверди Боже, святый православный, вели православный христиан, храм сей, град сей во век. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую, херувим и славнейшую, без сравнения серафим, без истинния Бога слова рошу. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе,
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Эй, Курсю! Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия, и непорочния, святая своя Матерь. Dobro noć, sinko. I Bogdanu. Mehmet. Dino kuptan. Çip. Dino kuptan mı çip? Кирилл, что правишь ты, Ковесинко? Что им? А, на Корзо. И я стрянув там. Имели мы се мочи. Аман, бе, Кире. Что правишь там? Нямам цела ноќ. Thank you.
мери и мир. Благословен Бог наш, сега, ниње и присно, и во век, и веков. Амин. Благословен је ти, Господи, научи мја оправдание Твоји. Упокој Боже, рабе Твоји, учини враји, дожели срця ти, Господи. Господная земля исцеленная, селеная и си зивуши, досто блажени присно багаемотни, брате наш, лека ти земля и вечна нека ти види момента. О, мой Год. О, мой Год. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия и святия своя Матере, святых равноапостол. И святых учеников, их Климента и Наума, охридских чудотворцев, и всех святых помилует и спасет наш яко благ и человеко любе. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Dobro te našla, oče. Oče. Što dobro, Mitre? Oče, šiptarka barave. Bratni Gotep. Bog da go prosti. Bog da go prosti. Deca te ni rekao da ka po manastiru se krije.
Во манастиров имаше само бегалци од Босна, муслимани. Пред Бога сите сме едно. А пет века турско? Оче, ти си наш. Де ни е шиптарката? Во мојот манастир нема девојка. Ќе го превараме. Не. Мораме! Око за око. Зла крв. Сврти го другиот образ. Доста беше. Излезе да. Ја видел ли некоја? Не, оче. Само сакам да знам дали е кај нас. Би ти рекла веднаш, оче. Мец, мец, мец. Мец, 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 мец. Никој? Отец Кирил? Виде ли девојка во манастиров? Таман работа. Греев ја, оче. Значи ја нема кај нас. Нели отец Кирил? Повели. Оче. Господ се гледа. Оче. Проште бе. Сила Бога не моли, оче. Тебе, оче, ништо не ти правиме. Ама кога ќе ја најдеме? Лекото мајчино ќе го проплаче. Први неа ќе ја запуја после цело. Митре! Ој, Митре! Кажи. Келијата на отец Кирил. Ајде, оче. Не чини ова што го правите ните. Ништо нема тука, бе, деца. Греф правите. Око за око распие шиптарска. Стојане. Под кревет. Ова Америка да се скрие. Ти јебам, сестра, ти јебам. Слиманка во Божја куќа, а? Што ќе утиш? Кирил нема кажано збор две години. Зема завет на молчење. Нема,
Глух, а? Глух да не. Аз ще ви почекам на. Я съм църната чума. Вика на жената. О, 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 тройчина. Клавай други, купе. Клавай други! И Войка, знаеш ли, Вика? Да, бе, малко ракия. Тръпи се, че ти щах там една. Мангале, бе. Видиш то машинка. Трайче водали. Срам. Откажи се от татка си.
Откажи се от името ти. Нека ви е сусреча. Сполай ти, отче. Прощавай. Мать.
ќе одиме кај брат ми во Скопје. Тој ќе ни помогне. После ќе одиме кај вујко ми во Лондон. Славен фотограф. Спотекуп тој. Никој нема да те најде. Никој. Не ме разбираш, нели? Никој. Пијте, ругаче, кои ше дје? А фрапу енде, а ти нал, така сол да ти рупат. А ти е враве, барион. Пржиш ма. А ти е враве, барион. Чека да дречим деше нал. Дяко дуват, а глухе спатит. А ти е др. Паске хороше чкат кам там верен, кали вор. Даден ти кур, дора именук, аш чуна ти кур, аш ти вертет, ти кам бюлор на штопи. Ти кам чест флюкт, а там это рук рыт. Кушашка, кушашка. Юш, кумеш па той нагата ветат, мыш па той дюш. Мыш па той дюш. Удар! Удар! Аймедон! Аймедон. Ајте, Дана, па? Аймедон. Ајте, Дан. Шофе? Лешојане. Лешојане. Ик! Шпарру! Шпорро, шпорро! Ик! Швид! Хайде! Ик! Thank you.
All right, lover? Ian, I wish you wouldn't do that. Yeah, I wish too. Just think, man. Someone out there right now. Shag it. On a cargo ship docked in Kent. The Romanians were hidden on a container on the vessel of the Thames port on the Isle of Grain. It understood they were on their way to America. The Foreign Secretary says, while the shelling hasn't stopped, he still hopes an airstrike to happen. Let's go now to Anne Holmes. Tell me something. Overcast and humid for the rest of the day, with rain and possible thunderstorms. Shit. Now back to the studio. And now the news. A bomb has exploded in a shop in Oxford Street. So far, there are no Hello? Reports. Hello? Oh, hi, Dr. Perry. I'm what? No, I didn't. Yes, I will. He'll be thrilled. Yes, I will. Thank you. Bye. Fuck. Them. Be back around two-ish, okay? Yesterday, I left a message at your flat. Nick didn't tell me. Perhaps because you haven't been home in over a week. You always do this to me. I only want you to be happy, darling. Well, I'm trying. I just wish you wouldn't worry so much about me. I can't help it. I'm your mother. That's what mothers are for, after all. I don't have a real job. Well, perhaps you should get one. Ah, don't be silly. Nick is your husband. Thus, conscience doth make cowards of us all. He's good for you. I know. Don't you at least talk to me? I'm seeing him tonight. Oh, good. And hard rain's gonna fall. Alex, what are you doing here?
Alex is in Bosnia. Supposed to be in Bosnia. I'm sorry. This is Alexander Kirchhoff, my mother. Very pleased to meet you. Alexander is a photographer with the agency. Oh. He's the one who won the Pulitzer Prize last month. How nice for you. Well, no problem is so formidable that you can't just walk away from it. What about lunch? You meet with Mr. Kirchhoff. It was a pleasure to meet you, Mr. Kirchhoff. Congratulations again on your award. Bye-bye, darling. You bastard. I keep having this dream since you left. There are palm trees growing in Oxford Street. So what happened in Bosnia? Why are you back? I'm free. I resigned this morning. Oh, yeah. So you can just resign from taking photographs, can you? Let's fuck. You'd be serious, Alex. I'm serious. You were born to be a photographer. You can't do anything else. That's true, I'm a bum. I could have been a pretender. I write a book, Zen, and the Art of Tomato Growing. You'll wash and cook for me. No, I won't. I'll teach you Macedonian. Idi ebise, te sakam, dosta. We'll have 12 children. Macedonia isn't safe. But of course it is. It's the place where the Byzantines captured 14,000 Macedonians. They poked their eyes out and sent them home like that. 28,000 eyes. You have a contract with the agency. They can suck on my contract. Alex, don't opt out. You know, it's important to take sides. Take sides? Yes. I don't want to be on the same side with any of them. Gomna pichka I materina. Brainless mongoloids. Oh, okay, okay. Sorry. Don't worry about my hand. I meant take sides against war, stupid. Like it matters. Romania, huh? El Salvador, Azerbaijan, Belfast, Angola, Bosnia. Shit. Peace is an exception, not a rule. Drop it all. Let's move to Macedonia. You're really serious, aren't you? Like death. I want a baby. I'll change. You already have. Look at your face. What happened to you? I learned. I aged. In 2 weeks? I fucked up. How? Alex, what happened to you? What did they do to you out there? I killed. Thank you.
much? Mrs. Wentworth, London, Amsterdam, 9:30 tonight. Amsterdam, Skopje, Macedonia, tomorrow morning. Alex. Alex, I can't come with you tonight. I have to be here. Please, try and understand. My bones ache to go home. Like the elephants. Or is it rheumatism? Be patient with me. Please. Have a good life. Don't forget to write. Take sides. You wanted a showbiz giant, so you got Madonna. I mean, she's pretty important, isn't she? Yeah. Well, personally, I agree with you. But, right. Well, how do you mean more immediate? I mean, she's practically on top of you in those photographs. I see. Well, no, I must have misunderstood you then. Fine. Well, I'm sorry about that. I'll have another look. No, I'm sorry. Fine. Bye. And now the news. A bomb has exploded in the shop. Yes? Anne, I've someone calling for Alexander. Alexander left. He's been trying all week. All right, get him through. Hello. Yes? Je cherche Alexander Kirchhoff. Je suis désolée, mais il vient de partir. Est-ce que vous voulez laisser un message? Non, pas de message aujourd'hui. Merci. Vous téléphonez de où? Macedonia calling. Thank you. How are you? Fine. Good. I'm not. I need a drink. Waiter. Cerveza, excuse me. Waiter. Yours. Tea? Yeah. We're having costoca. Give me a awesome, please.
really am sorry about what happened. I was upset. No, I'm sorry. It's me. Good evening. Would you like anything to drink? No, thank you. I'll just look at the wine list. Okay. I spoke to your mum today. She said you had something to tell me. Typical. Yes. I'm pregnant. That's wonderful. Is it mine? Yes. Oh, Annie. Nema problema, sine. Evo lepo vidio čovjeka, da ti treba ju pare. Some champagne. No, Nick, I shouldn't drink. A bottle of champagne, please. I don't know, Bollinger, Moët, whatever. Thank you. So, tell me all about it. Come on. Nick, I want to leave. I've just ordered some champagne. That's Annie, not what I meant. I wish you would listen to me. Is everything okay this time? Listen, you must take things easy. You must let me take care. It's all I want to do. It's all I ever wanted to do. Stay. What did Dr. Perry say? Yeah, it's fine. Nick. That cunt over there to come and tell me this what he said. It's been difficult. Look. Here's a test. Nick. Here's to us. And to our baby. You're gonna get butter. Bad. It's a new beginning. A reason to start again. We can move back to Oxford if you like. Nick, I'd like to explain. Look. George, I think it would be best if you left the restaurant as quickly as possible. And don't come back. Sir. I didn't do anything. I'm sorry, George, and make sure your friend leaves with you. Fuck you. Let's go. Wait. Andrew. Pushing me. No. Ladies and gentlemen, I've called the police and they're on their way. They should be here any day now. An unfortunate incident. Please tell your friends it's not always this exciting. I'm so sorry about the disturbance, sir. Disturbance? What disturbance? Yes, indeed, sir. Thank you, sir. Well, at least they weren't from Ulster. No, sir. I'm from Ulster. I apologize. Enjoy your meal. Well, here's the civil wars getting more civil once they reach here. Let's go home. Nick. We need to talk. I know. But there'll be plenty of time. We can move back to Oxford. You can leave that job of yours. Nick, I want a divorce. Don't shout.
I do still care about you. Why? What about the baby? I forgave you about that photographer. I don't want you to forgive me about that photographer. I'm sorry. I'm sorry. I just don't understand. I mean, why did you want to see me? Because I wanted to talk to you. But you've already made up your mind. No, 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 I haven't. Please, sit down. Listen. I still love you. You just need some time, that's all. Just some time. Your face.
again, has she? Ci te vidi conductor ot. Ne vai gale, voi come je. Zapališ. I ostavi. Pa vai, ola vai, sajde. Ne. Jasno berba, a ti? Na krštevk. Čije? Moja. A be. Na vnuka mi. Uvo. Odavno je si bio? 16 godini. Pobegnem te 24. Dovedo samo jednaš. Ej, može? Radioskopije koje mi tuvaše je prez 19. Žena ti? Umre. O taksi. Dobro. Što ti trebaše sega da se vraćaš u ovo vreme? Ne gledaš li što se pravi tu? Kad ti je skine nekoj glava, ti poslije kje plačeš. Ako, dosta beš. KDV. Ќе пукам. Ти се отепаш, бе. Ей, але ти наш си бил. Стой. Каде? Питам кај Бојан. Натрпе ме Анджијата. Ти би здрав си? Здрав си. Ну? Дай ми ја, бе. Знаеш ли колку пари чини? Бегај дома, гомно едно. Вујко ми митар, матер ке ти ебе. Ке му кажам. Кажи му да ми го бричи. Со зелено джамче. Здраво. Здраво. Thank you.
Какво живо, майче? Добър ден. Домакине? Шо голема пушка имаш? Може да я питнам? Мочко! Мочко, еден! Не е мое бес, сине. Пусти го детето. Мавай бе, братуче, мавай. Ацо! Ти ли си да си е? Ацо! Ти шуекат! Не те познав. Брадище, и ти си остарел. Кога стаса? С нощи. С нощи? Къй спиеш? Во моя цар кревет. Абе ти си за отепване. Да ти принесевме вечера, да ти постелевме. Ацо, ацо, пуцилер. 100 години те нема, магара ният. Само 16. Митро, ти си? Здраво. Од внук ми ја зеде, нели? Море, требаше да го исплескам. Дорете, ја негде на сигурно дјавол да ве земе. Ајде, Бори, дај ме зе. Ова е жена ми. Не е да. Ајде на здравје и добре ми дојде. Добре ме најдов. Ајде за убозарно. Јас нешто да кажам. Да.
I do godine na nevesto da se soberem i na blagarake. Ima toj nevesti tamo u Angliji, a koliko da sakaš. Braćo, ja gledaš Hana? Slušti, ja ne ja. Što kje ti je? Šiptarka. Malko ti se našim. Kakva vrska ima toa? Кој ќе ти го пресече татко и ќе видиш каква врска има. Мажена беше, ама мажот ти загине лани во судар. Многу убава ќерка има. Но кај си ја видел па ти ќеркај. Одиш во нивна таса? Се мото онде, кај Трлона. Донеси ја некојаш на бачило. Абе не види цици ја толку. Горе шиптари се котат како зајаци. Ќе не преплават. Ај, доста су тие глупости, никој ништо нема да преплави. Значи, земи ме западен? Де? Сплувајте, не пушам. Ај, бе, земи се, не прави се, не спати се. Не, здраве. А до кога си тук? Застално. Да ти помогнеме куќата да ја пристегнеш. Керамитки треба да се направат. Пенџерињата да се поправат. Абе, мајсторище се овие. Види анимната, сети се на твојата. Ато! Ато, ато! Ај, сликене! Се напив. Се напив. Која си? Ќе ти текне попасле. Ох. Каде ти си? Никогаш си немал мерка во пиењето. Мерка, мерка. Е, мерка на мерките, мерка. Чекай. Охо-хо-хо. Таман. Немој. Уште, Хана, ја сонуваш. Уште. Довице. Јас сум распуштеник. Да? А ти? Јас? Учителка. Имаш некого? Спи. Ти треба. Вердита. Вердита.
Puškovan. Idemo kaj Hana. A. Hana Halili. Hana Halili. Šok je ti ima Hana? Šok je mi. Šok, a? Od školu. Ne smo se videli 16 godini. Samo jedna poči da pokažem, podaroci nosam za deceta. Ama nikomu zlo ne mislim. Kaže ti deka Aleksandar je dojden od London. Prašajte go tatko i Zekir. Ško? Ulju. Aleksandar Kirkov. Aleksandar Kirkov. I ti pobele, a? Dobro dojde. Daleko ideš? Mnogo daleko. Kako se žive tamo, po svetu? Za ono što znaje da žive, ubava je tamo i tuka. Gujro? Vreminjata, nečinat. Poarno beš. Krv glava im gori. Sparno. Treba da vrže. Mora. Porano ili podocna. Za decata. Ova beše za suprugot. Ne znaje deka počinala. Lan. Za saobraćena nesreća. Rahmet Bast. Bast. E. Ova je za tebe. Za mene. Kako od amerikanskite filmovi. Kako amerikanski? Bik koji sedi. Koji sedi. Hen, Hana, hen. Poveli. Spojiti. Sporu moj. Dobre dojde. Dobre te najdov. Ali? Ali? Vnuk mi je, Ali. Pusti dobro. Čka da ono je kdo? I Falenero. Sve kave nekdo. Odnesi go na sestra tih podarokot. Сега ве некто. Але, или ешче.
Dota Ther. Прощавайте, тато и мамо. Сватба ќе правиме без вас. Останете радосни, што ве поканив. Да бевте со нас, да ми заличеше софрата. Лесна ви земја. Pa' ti Chiche. Hello? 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 I need to speak to Alexander Kirkov, please. Can you reach him? Nein, English. Oh, God, German. Alexander Kirkov. Do you understand me? Damn it. Nema takov ovde. Do you speak French? Nema takov. Peršten? Ko govara? Neko tam. Hajde. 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 Mašallah. Машаллах. Хайде, мила. Губа на батата. Браво. Браво. Што ќе биде? Машко или женско? Не е важно што ќе биде, важно да е машко. Хајде, мила. Хајде. Близнаци. Те нема, па ќе се загубиш. Се напив како мајка. Ако тоа е добро за џигерот. Кој џигер? Отишло. Си заборавил да пиеш таму во Англија. Најсекси жени имате таму. Ајде на здравје. Бојан, оди по ракија. Има ракија тука. Од жета, ајде, ја дај го за жена му, не се секираше толку колку за оцет. Жива досада, тој твојот братучет. Те снимав на видео, имаше емисија за тебе. Наш човек во белиот свет, Виетнам, Бејрут. Виетнам беше пред моето време. Ехе, баго, исто говно. Исто говно. Уморен си. Како вчера да отидов. Се исто. Убаво ми е, комотно. Америка, Англија, кај што не се пука, таму е комотно. Таму повеќе се пука. Какви пукања сум видел. Знам.
Здрави ли, раце? Никогаш не ќе биде чисти. Нема тука да пукне. Мирен е народ. А, и за Босна така веле, ама... Сега светот се и гледа чека да се испокоат до последен. Бев во Босна. И лоша. Повреда на работно место. И сега уморен си, а? Уморен сум. Ама нема зашто тука да се тепаат, бе, докторе? Ќе најда зашто. Војната е вирус. Се подвоивме наше село, нивно село. Попреки се гледа народот. Ќе одам да ја видам, Хана. Не, спричам. Не е тука Бојан. Сте се разминале. Ако убаво само со памет, в гаќе да го чуваш. Dear Anne, the weather is nice. It's gonna rain. Wish you were here. How's your husband? Hope you're happy with him. This place is the same as before, but my eyes have changed. Like a new filter on the lens. Last week I told you I killed. I got friendly with this militiaman, and I complained to him I wasn't getting anything exciting. He said no problem, pulled the prisoner out of the line, and shot him on the spot. Did you get that? He asked me. I did. I took sides. My camera killed a man. I never showed those pictures to anyone. They are yours now. Love, Alexander. Hajde.
Kade? Мрсите шиптари на коли ми вам сестрата. Здраве. Од нивните. Здраве. Една курва со вила. Децата ја виделе со него. Сава Елео. Пораспија шиптарска. Со своји раце ти ја задавам. И после. Ти глеј си се ир. Не си од тука. Бачи го стар. Земи. Време е да наплатиме. Пет века кръв. Уште ништо не си видел. Ова е само пешадија. Уште политичари ни фалат. Кај си сега му префар? Ќе се вратат идната недела, ќе ги закопаат мртвите и готова работа. Ај на здравје, војна. Сликај малку. Знаеш што? А? И ти си луд. Точно. Се уште сум тука, во оваа лудница. Хана! Како си? Лошо. Ќерка ми ја нема. Братуче ти. Здраве. Да, здраве. Ти гледаш што се случува со луѓе во наши. Гледам. Не е за гледање. Твоя.
Braće, zamolka će dotop. Zasrami se. Što ve? Dete. Dete. To dete, brat, mi gotep. Od kaj znaješ? Ima milicija, sud. Ti je neka si kažat. A braćat, odavno si izleze na tuka. Ne znaš kako odi to. Gledaj si od svojata živečka. Оти си ја гледам. Не можам со себе да живеам, кога те гледам ваков. Брачет, чекай бе, застани. Ацо, врати се, Ацо. Ацо, ќе пукам, слушаш? Co, tě půlka, maco? Mačko. A co tě půlka, maco? Půkaj, be, bratuček, půkaj. Aco, ne veri gajli ti pomini, Aco, Aco, Aco. Dovevaj. Ti je vrne.
Sad mu vidim. Dobro veće vrme. Ajde, vreme je. A vreme to ne čeka. A i krugot ne trka lezati.